што работи при Центарот за другарство во Детската амбасада, бидејќи господинот Змијанац не најави, да се надоврзам да кажам дека во сета таа секојдневна работа и сите тие активности кои што се случуваат секојдневно во Детската амбасада, неминовно беше да се формира еден клуб, или поточно кажано центар за другарство, кој што ќе ги обединува сите деца членови на Детската амбасада. Многу е битно да сето тоа го се подели на одделни членови на Детската амбасада, за да сета таа работа функционира добро. Така да, во состав на овој центар за другарство се формираа повеќе клубови, новинарски клуб, литературен, па еве сега и работилници, детски работилници во кои што се работат најразлични работи во зависност од тоа за што децата имаат афинитет, нашите членови. Што се однесува до новинарскиот клуб, можам повеќе да ви кажам ова накратко за Центарот за другарство. Новинарскиот клуб исто така е еден од битните делови Детска амбасада, бидејќи се знае една институција и една хуманитарна организација како што е Детската амбасада не може да работи без еден таков центар кој што, еден таков клуб кој што ќе ги информира јавноста и широкиот аудиториум во Македонија и сите оние кои што се заинтересирани за нашата работа. Новинарскиот клуб својата работа остварува на тој начин што имаме во повеќе, поголемиот дел од градовите во Македонија наши членови, дописници на нашиот центар, на нашиот клуб новинарски. Разменуваме информации за она што се случува во нашиот град и за она што се случува во градовите во Македонија. И на тој начин, преку таа размена, мислам дека најдобро можеме да ги информираме нашите, сите оние кои што се заинтересирани и сите оние членови кои што сакаат да бидат наши членови и всушност сите деца кои што сакаат да бидат наши членови. Исто така имаме и во Штип наши соработници, наши дописници, па би го препуштил микрофонот на едниот од нив. Од Штип. Здраво на сите, јас сум Катерина Коцева, член на Детската амбасада од јуни месец оваа година и нашиот поттик за зачленување во Детската амбасада беше желбата за соработка. Станавме членови преку Детската амбасада, преку клубот на млади амбасадори од Штип, од Пионерскиот дом Вита Попјорданова, од кои мои соработници беа Маријана Димитрова, голем поздрав до неа, и Анета Станчева. Еве, благодарам и мислам дека ќе зборуваме уште во наредните минути, има уште прашања кои што има многу да се каже, можеби нема да имаме доволно време да кажуваме се. Меѓутоа и ќе се пее во оваа емисија. Децата се тука. Маја, ако не се лажам, Маја, Емица, Ана, Марија и Билјана би требало да го заземат своето место и да ја